Здружението на овоштари Благој Котларовски го одржа редовното годишно собрание. На дневен ред се најдоа извештајот за работа на Здружението во изминатиот период и насоките за негово идно делување, кои пред околу 100 присутни членови ги изложи Управниот одбор на Здружението. Градоначалникот на општина Ресен Ѓоко Стрезовски ја искажа подготвеноста за поддршка на Здружението од страна на локалната самоуправа, преку дефинирање на заеднички можности за соработка и помагање на Здружението во остварувањето на заедничките цели. Правиме напори, максимални напори, она што е веќе зацртано, околу обезбедувањето инвеститор за откупно-дистрибутивниот центар, за кој што е веќе изработена комплетна планско-урбанистичка документација, значи да обезбедиме инвеститор и во најбрз, најкус можен рок, тој проблем да го симнеме од дневен ред, или барем да го ублажиме. Барем да го ублажиме. Јас се надевам дека и многу други активности кои што ќе следат во наредниот период, ќе бидат со еден заеднички разговор, со дијалог, со заедничка поддршка, со заедничка помош и наша, и на УНДП како промотор на сите овие активности и поддржувач, заедно да изнајдеме начин да ги решиме сите овие проблеми. Овоштарите побараа и почести средби со локалната самоуправа и претставниците на подрачната единица на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство, на кои навремено и детално би се објаснувале сите програми и мерки на институциите со цел искористување на средствата во тие програми од преспанските овоштари.